Македонско-грчкиот договор е историска фер шанса која го отвара патот на Република Македонија кон ЕУ и НАТО со гарантиран македонски идентитет. Младите во Република Македонија се најсилните поддржувачи на евроинтеграциските процеси. Низ годините токму младите покажаа дека бараат активно вклучување во процесот на креирање на политики, како и квалитетно образование и квалитетни работни места. Токму затоа младите избираат Македонија да биде рамноправна во Европската Унија и НАТО. Придобивките од ЕУ како високо образование без плаќање партиципација, мобилност, стекнување вештини за работни места, како во земјите членки, така и во европската и во нашата држава, се вредности кои ги обединуваат младите во Република Македонија. Една од тие придобивки која младите ја чувствуваат и денес е Erasmus Plus програмата, за која Европската Унија издвојува 14 милиарди евра за над 4 милиони луѓе, млади луѓе низ Европа, вклучително и Македонија, за студирање, за размена на вештини и добри практики и искуства, како и учење на различните култури и градење на заеднички вредности. ЕУ значи модернизација на образовниот систем за подобри и поквалитетни работни места. Унијата активно вложува преку Европскиот социјален фонд за земјите членки, особено на програмата за младинска невработеност, која е за регионите кои имаат младинска невработеност од над 25%, и во периодот од 2007 до 2013 година биле вработени 10 милиони, над 10 милиони европејци. Македонија е првата земја која не е членка на Европската Унија, а која преку пилот проект ја спроведува младинската гаранција, која треба да овозможи можности за младите преку вештини и знаења да доаѓаат до работни места, и таа веќе ги дава првите резултати. Членството во Унијата за младинската гаранција значи повеќе средства за нејзино спроведување, како и можност за размена на практики со земјите членки. Изборот овој пат не е политичка опција. Изборот, крстопатот на кој се наоѓаме и изборот пред кој сите стоиме, особено младите, е помеѓу океанот на можности и изолацијата. Младите веќе еднаш го сопреа патот на изолацијата и безперспективноста. Оттука сум силно убедена дека на референдумот младите ќе дадат силна поддршка за нивната просперитетна иднина.